Ја слушате програмата Низ Светото Писмо. Драги пријатели, денес ќе читаме текст кој генерално не се однесува на изградбата на шаторот, но сепак е од исклучително значење за јавниот религиозен живот на израелците. То се го обработувавме неколку глави во кои Бог му кажува на Мојсеј како да го изгради шаторот. А додека Мојсеј беше на планината, израелците станаа нетрпеливи и направија греф кој ги чинеше многу. Вешти луѓе исполнети со духот. Глава 31 започнува со описот и списокот на вешти занаетчии кои беа избрани од страна на Бог, за да земат учество во изградбата на шаторот и сите предмети кои се наоѓаа во него. Ке ги прочитам првите 6 стихови од оваа глава и доколку имате Библија до себе, ќе ве замолам да ја отворите и да ме следите. И му рече Господ на Мојсеј велејки: Ете, го определив по име Веселеил, син на Урии, синот на Ор, од племето Јудино, и го исполнив со Духот Божи, со мудрост, разум, знаење и секаква умешност, да работи со злато, сребро и бакар, да реже камења, да прави дрвени изработки за секакви потреби. Мојсеј не беше доволно вешт и мајсторски тип за да го направи шаторот и облеките на свештениците. Затоа му беше потребна помош која Бог му ја даде. На некој начин, овие луѓе беа помошниците кои на Мојсеј му помогнаа да ја исполни Божјата волја. Бог вели дека неговиот дух им даде мудрост, разум и секаква умешност за да знаат како да работат со материјалите кои требаше да се користат при изградбата. Некои луѓе го поставуваат прашањето: дали Веселеил беше добар во правење изработки претходно или одеднаш ја стекна таа вештина? Јас лично мислам дека Веселеил и претходно бил добар и вешт во правење изработки. Но кога Бог го избра за оваа работа, тој му даде посебен благослов за да може да работи на изградбата на шаторот. Цврсто сум убеден дека секој од нас во молитва треба да бара од Бог мудрост за да спознае за што е надарен и да го прави тоа нешто. Веселеил не беше надарен да биде свештеник, но беше добар за наетчија и тоа го користеше за да му служи на Бог. Секој може да даде од своите дарови и вештини за да му служи на Бог. Не сите се надарени да проповедаат и поучуваат, но сите имаат нешто што можат да го дадат во служба за Бог. Навистина е штета кога има луѓе кои не се надарени за јавно говорништво, а сепак инсистираат да бидат проповедници и учители во црквата. Таквите имаат други дарови кои треба да ги препознаат и да почнат да ги користат. Познавам неколку христијани кои се сигурни дека треба да поучуваат и проповедаат во црквата, а не се повикани за тоа. Очигледно е дека имаат поинакви дарови и вештини, за кои се од исклучителна важност и се многу потребни во црквата. Но сепак, тие сакаат да го прават тоа за кое не се надарени. Кога само би се потрудиле да ги спознаат своите дарови и да служат согласно на тоа што Бог им го дал, мислам дека не само што ќе бидат поефективни, туку и ќе бидат порадосни. Во црквата има потреба за различни служби, а има и луѓе кои се надарени за да ги вршат тие служби. Затоа, најдобро е да се стремиме да ја вршиме таа служба која Бог ни ја дал, а не онаа која мислиме дека треба да ја правиме. Пред многу години служев како пастор во еден поголем град и уште на првиот ден откако ме ракоположија за таа служба, ми пристапи еден од ѓаконите и ми рече: Те молам, немој никогаш да ме повикаш да се молам пред целата заедница. Имам многу трема и нема да можам да се снајдам во таа ситуација. Не знам како да го објаснам тоа, но имам некакво чувство на неудобност и не можам да го надминам. Секој пат, кога зборувам во јавност пред други луѓе, правам смешни грешки во зборувањето. Не сакам да бидам вклучен во служба која подразбира какво било зборување пред другите. Ако имаш потреба за некаква помош, која треба да се направи приватно и без другите да гледаат, слободно јави ми се и ќе сторам се што можам. Патем, овој човек беше одговорен за една локална организација која волонтираше во различни акции. Не само луѓето, туку и целата организација и опрема со која располагаше таа, му беа на располагање. И навистина, кога и да му се јавев, тој ја собираше екипата волонтери и сите помагаа за што и да треба. Мислам дека беше еден од најкорисните помошници во црквата. Неретко се случуваше во сабота навечер да му се јавам за да му кажам дека ми треба столиците во црковната зграда да бидат поинаку наредени за богослужбата. И без проблем или негодување, секогаш ја завршуваше работата.
се што требаше да направам беше да му се јавам и за помалку од еден час тој и неговата екипа веќе беа на терен. Јас му бев од секогаш благодарен на Бог што овој човек го сватил својот повик и не сакаше да проповеда, бидејќи знаеше оти Бог го надарил за нешто сосема поинакво. Но да се вратиме на Веселиел. Кога Мојсеј му каже која е работата што требаше да ја заврши, тој можеше да каже: не сакам да помагам во изградбата на шаторот. Сакам да облечам свештеничка одежда и да служам рамо до рамо со Арон. Но наместо да го направи тоа, тој се почини на Божиот повик врз неговиот живот, бидејќи знаеше дека и неговите дарови и вештини се од исклучителна важност. Бог му дава дар и вештина на секој христијан, за да може да служи во локалната црква. И затоа треба да ги препознаеме и развиваме истите. Ако бараме од Бог да ни открие кој е нашиот дар и побараме од Него да ни помогне да му служиме, сигурен сум дека преку Светиот Дух тој ќе почне моќно да не ползува за Негова слава. Во црквата има голем број потреби и затоа немојте да мислите дека само оние кои пеат, проповедаат или поучуваат се вклучени во служба. Има и стотици други дарови и служби кои чекаат на нас да ги извршиме. Затоа, мојот предизвик за вас е следниот. Молете му се на Бог и барајте од Него да ви каже кој е вашиот духовен дар. Кога Бог ќе ви даде одговор на тоа прашање, потоа побарајте од Него сила да го исползувате тој дар за Негова слава и изградба на Неговата црква. Саботата како знак. Последните стихови читаме за нешто што не е поврзано со изградбата на шаторот, но е од исклучителна важност за религиозниот живот на израелците. Станува збор за саботата, односно оној ден кој за израелците требаше да биде ден за одмор. Всушност, саботата како ден за одмор не беше нешто ново, бидејќи како принцип е воспоставен уште од создавањето на светот. Ако предпоставиме дека до овој момент Мојсеј веќе им ја раскажал на израелците приказната за создавањето на светот, тогаш можеме да заклучиме дека принципот за кој ќе читаме во следните стихови не беше нов, туку само повторување на нешто што тие веќе го знаеа. И пак му рече Господ на Мојсеј, велејки: кажи им на синовите на Израел така: пазете ги саботите мои, зашто тоа е знак меѓу мене и вас од колено до колено, за да знаете дека јас сум Господ кој ве осветува. Бог им рече на израелците: саботата е знак за законот помеѓу мене и вас на сите поколенија. Тоа значи дека саботата како ден за одмор им беше дадена исклучително на израелците и првично не се однесуваше на другите луѓе. Моje лично убедување е дека не се однесува и на црквата. Ми се случило да ми пристапи христијанин и да ме праша: кога се сменија нештата и наместо сабота ние христијаните почнавме да се одмараме во недела? Мојот одговор е следниот: нештата не се сменија. Саботата не беше дадена за црквата, туку за Израел. Токму затоа сметам дека нема потреба ние да ја почитуваме саботата како ден за одмор. Тоа беше денот кога Исус беше мртов, а ние не му служиме на мртов Спасител. Тој воскресна на првиот ден од седмицата, а тоа беше недела. И затоа тоа е денот кој црквата го посветува на заедничко славење, но и на одмор. Истото се однесува и на празникот Педесетница, кој се паѓа во недела. Тоа е една од причините поради кои за црквата неделата е денот кога се собираме заедно. Го славиме Бог и се одмараме. Саботата им беше дадена на израелците. И тоа беше дел од заветот со нив. Првично, саботата беше дадена за целиот човечки род, но откако целото човештво падна во грев, потоа Бог им ја даде на израелците. Пазете ја саботата, бидејќи таа е света за вас, кој ќе ја оскверни да се погуби. Секој кој ќе врши некаква работа во тој ден, таа душа нека се истреби од народот свој. Моето прашање за оние кои тврдат дека мораме да ја пазиме саботата е следното: што да правиме со оние кои не ја пазат саботата? Треба ли да ги погубиме? Тоа е она кое Бог им го кажа на израелците, дека оние кои не ја пазат треба да се погубат. Стихови 15 до 17. 6 дена нека се работи, а 7-миот ден е сабота, ден за одмор, посветен на Господ. Секој кој ќе работи во саботен ден, нека се предаде на смрт. Затоа, синовите израелски нека ги пазат саботите, празнувајќи ги по родовите своји како вечен завет. Тоа е знак меѓу мене и синовите на Израел довека, зашто во 6 дена ги создаде Господ небото и земјата, а во 7-миот ден си отпочина и се одмори. Глава 32. Златното теле.
Со тоа доаѓаме до глава 32, во која се опишани трагични околности кои беа резултат на гревот на израелците. Но иако во текстот кој ќе го читаме пишува за многу сериозен грев, сепак и преку таа ситуација можеме да научиме нешто навистина полезно. Ќе го прочитам првиот стих од глава 32. А народот, кога виде дека Мојсей долго време не слегува од планината, се собра пред Арон и му рече: "Стани и направи ни Бог што ќе оди пред нас. Зашто не знаеме што се случи со оној човек, со Мојсей, кој не изведе од земјата египетска." Народот помисли дека Мојсей си замина или дека му се случило нешто лошо и нема да се врати. Затоа побараа да им се направи златно теле, идол за кој мислеа дека ќе им помогне додека се во пустината. Не им требаше многу време за да почнат да се поклонуваат на идоли. Но тоа што за мене е уште потрагично е што и самиот Арон не се спротистави. Наместо да го поучи народот, тој им даде до знаење дека е подготвен да ги исполни нивните желби. Стих 2. Арон им рече: "Извадете ги златните обетки од ушите на вашите жени, синовите ваши и ќерките ваши и донесете ми ги." Арон требаше да биде вистински духовен водач на народот и да им каже дека тоа што го бараат е бесмислено. Наместо тоа, тој се согласи да им го направи златниот идол. И сиот народ ги извади златните обетки што им беа на ушите и му ги донесоа на Арон. А тој, откако ги зеде од рацете нивни, ги растопи во калапи и од нив излеа теле. И рекоа: "Еве го Израеле твојот Бог, кој те изведе од земјата египетска." А кога го виде тоа Арон, направи жртвеник спроти него и изјави и рече: "Утре е празник на Господ." Просто не ми се верува дека на народот му требаше толку малку за да отпадне од верата во Бог. Но за жал истите нешта се случуваат и денес. Има голем број поединци, но и групи христијани кои релативно лесно можат да застранат во учењето, а со тоа и во верата. Утредента, станувајќи рано, принесоа жртви сепаленици и жртви за спасение и испосадна народот да јадеа и пиеа и потоа станаа да играат. Ова беше навистина голема одвратност. Луѓето кои рекоа дека ќе го почитуваат Бог и неговите заповеди, почнаа да прават нешта кои се сосема спротивни на Божјата волја. Отпадништвото на Израел. Слушнете што пишува во стиховите 7 до 9. Мојсей се наоѓа на планината, каде Бог му ги даде законот и образецот на шаторот. И му рече Господ на Мојсей: "Оди поскоро и слези долу, зашто народот твој, кога го изведе од земјата египетска, појде по пат на беззаконие." Брзо се отклони од патот што им го определив. Си направија теле и му се поклонија, па му принесоа жртви и рекоа: "Еве го Израеле твојот Бог што те изведе од земјата египетска." И му рече Господ на Мојсей: "Гледам дека онај народ е тврдоглав." Бог не ги избра израелците зашто тие беа подобри од другите народи. Токму напротив, не само што не беа подобри, туку беа тврдоглав народ. Но сега остави да се разгори гневот мој против нив и да ги истребам, а од тебе ќе направам голем народ. Мислам дека ова беше вистинско искушение за Мојсей. Бог му рече: "Остави ме да ги истребам луѓето, да ги казнам за нивниот грев, а од твоите потомци ќе подигнам голем народ и врз нив ќе го исполнам ветувањето дадено на Авраам." Но забележете што направи Мојсей поради љубовта кон израелците, се застапи за нив и побара милост. А Мојсей се помоли пред Господ Бог и рече: "Зошто се разгорува Господи гневот твој против народот твој кога го изведе од земјата египетска со сила голема и рака цврста?" Да ве потсетам дека, кога Бог го повика Мојсей, тој му рече доди во Египет за да го ослободи израелскиот народ од робство и да го воведе во ветената земја. Сега Мојсей го користи истиот аргумент во разговорот со Бог. На некој начин, можеме да кажеме дека Мојсей воопшто не правеше лице пред Бог и му го каже тоа што му лежеше на срце. Може би една од причините зошто молитвените состаноци во црквите не се живи е бидејќи ни недостасува искреноста и ревноста на Мојсей. Бог му вели на Мојсей: "Народот кој го изведе од египетската земја направи грев." А Мојсей одговори: "Господи, не сум сигурен дека е така. Овој народ не е мој, а јас не бев тој кој ги изведе од Египет. Тоа беше твое дело." Мојсей му вели на Бог: "Овие луѓе се твој народ. Ти ги избави од робството во Египет и тоа го стори со голема сила." Можете ли да замислите некој така да му се моли на Бог? Мојсей го стори тоа. Беше искрен кон Бог и му кажа: "Израелците се твој народ и ти треба да се справиш со нив." Потоа продолжи и рече: "Зошто египтјаните да зборуваат и да речат:
За зло ги изведе, за да ги убие по планините и да ги истреби од земјата. Нека се смири твојот силен гнев и немој да го погубуваш народот твој. Мојсеј вели: Господе, ова се твои луѓе. Ти ги изведе од Египет. Но, што ако се откажеш од планот и не ги воведеш во ветената земја? Египтјаните ќе речат: нивниот Бог ги изведе од нашата земја, но не беше доволно моќен да ги воведе во земјата која им ја вети. Затоа, Господе, треба да ги внесеш израелците во ветената земја. Тие се твој народ и ти им вети дека ќе им ја дадеш земјата. А еве е и третата причина, која Мојсеј му ја даде на Бог. Сети се на Авраам, Исак и Израел, слугите твои, на кои им се колнеше велејки: ќе го умножам и преумножам потомството ваше како звездите на небото. И сета оваа земја за која ви зборував, ќе му ја дадам на потомството ваше, вечно ќе ја владеат. Сети се на Авраам, Исак и Јаков: Господе, ти им вети дека ќе ги благословиш и водиш нивните потомци. Всушност, тоа беа и едни од првите зборови кои Бог му ги каже на Мојсеј кога го повика. Тој му рече: се сетив на мојот завет. И Господ се смилува и не му направи зло на народот свој како што беше рекол. Кога Бог ја слушна молитвата, тој одлучи да не ги погуби израелците, бидејќи знаеше какво е срцето на Мојсеј и ја виде неговата љубов кон народот. Не само тоа, туку Мојсеј беше и доста искрен со Бог. Мислам дека нам денес ни недостасува и тоа, да бидеме искрени пред Бог. Забележете што направи Мојсеј потоа. Тој воопшто не им се плашеше на израелците и беше многу строг кон нив. Тогаш се врати Мојсеј, слегувајќи од планините. Во рацете му беа двете плочи на заветот, испишани од двете страни, и на едната страна и на другата страна беше напишано. Плочите беа Божјо дело, и писмото, Божјо писмо врежено на плочите. А Исус, кога го чу гласот на народот што викаше, му рече на Мојсеј: борбен повиќе во логорот. Но тој одговори: не е тоа вик на победници, ниту пак пискот на победени, туку слушам глас на луѓе кои пеат. Израелците не само што си направија златно теле, туку се собраа околу него, пееа и танцуваа. А кога се приближи до логорот и го виде телето и игрите, се разгневи Мојсеј, па ги фрли од рацете своји обете плочи и ги скрши во подножјето на планината. Потоа го зеде телето што го беа направиле и го изгоре во оган и го претвори во прав, а правта истори во водата и им даде од неа да пијат синовите на Израел. И му рече Мојсеј на Арон: што ти направи овој народ да го наведе на толку голем грев? Мојсеј го соочи брат му со гревот кој го направи. Но слушнете ја реакцијата на Арон. А Арон му рече: не гневи се, господаре мој, ти самиот знаеш дека овој народ му е наклонет на злото. Тие ми рекоа: направи ни Бог што ќе оди пред нас, бидејќи не знаеме што стана со Мојсеј, со човекот кој не изведе од земјата египетска. Со други зборови, израелците сакаа да го обвинат Мојсеј, тврдејќи дека ги оставил, па затоа имале потреба од златно теле. А јас им реков: кој има злато, нека го извади од себе, и го извадија и го донесоа, јас го фрли во оган и го излеав ова теле. Да не беше трагично, ова ќе беше навистина смешно. Начинот на кој Арон го представи тоа што се случи, звучи како да го фрлил златото во оган и телето само се излеало додека било во огнот. Арон лажеше и правеше се што може да се ослободи од одговорноста за тоа што се случи. Наместо да признае дека и тој има вина, се обидуваше да ја префрли вината врз народот. Кога виде Мојсеј дека тој народ станал необуздан, бидејќи Арон беше допуштил да падне во необузданост, пред очите на нивните непријатели застана Мојсеј на вратата од логорот и рече: кој е Господов, нека дојде кај мене. Необузданоста на израелците може да се види и денес помеѓу луѓето од светот. Чувството за морал се повеќе опаѓа и моралните стандарди на луѓето се пониски. Но Мојсеј не сакаше да дигне раце од нив и затоа реши да направи нешто со кое ќе ги предизвика луѓето да одлучат дали сакаат да му се поклонуваат на Бог или на идолите. Следниот пат ќе чуете што се случи. Дотогаш, Бог нека ве благослови и заштити. Слушнавте емисија од програмата Ни Светото Писмо. Можете да не слушате и преку мобилна апликација на нашиот YouTube канал и на сите познати подкаст платформи како што се Google, Apple и Spotify. Ако ви се допаѓаат нашите програми, споделете ги и препорачајте ги на вашите пријатели.
Бидете слободни да оставите свој коментар или да ни пишете на нашата имейл адреса nissvetotopисmo@gmail.com. Следете ги нашите страни Низ Светото писмо Македонија на Facebook и Instagram. Емисиите од оваа серија можете да ги најдете и на нашата веб страна ttb.twr.org.